користа различни видови на материјали, најмногу ги користиме природните материјали со цел да се задржи на традиционалното што го имаме. Маските се прекрасни, ги има во голем број, над 200 маски се. Исто и наставниците да ги пофалиме за соработката и за помошта што му ја дава на учениците, да продолжиме вака, да ја негуваме оваа традиција и понатаму. Јас сакам на сите учесници на оваа изложба да им честитам за учеството, а посебно на наградените да им честитам и да им заблагодарам за ова што го направиле. Ова е почеток на одржувањето на овогодишниот меѓународен карневал Прочка 2019. Прилеп и општина Прилеп сме спремни и ќе ги дочекаме сите учесници, сите гости, кои што се над 600 од нашата држава и од странство. Спремни сме и мислам дека учесниците, посетителите, гостите, сите ќе уживаат во прекрасните дефилеа на поединечни и групни маски, дури ќе има и драмски изведби. Мислам дека оваа година ќе имаме и една новина, освен конвенционалниот начин на одржување на Прочка 2019, ќе имаме една модерна маска, тоа е Статуа Фест, која што ќе биде презентирана на неколку места во центарот на градот, на плоштадот Методија Андов Чентот, на неколку пунктови, и мислам дека нивната креација, дизајн и модерен начин на уметност, или така наречена улична уметност, со интерактивност на посетителите и на учесниците, мислам дека ќе им даде уште поголем шмек и поголема приказна ќе биде направена на овој начин. Оваа година имаме театар на отворено, кој не е својствено за Прилеп, бидејќи за прв пат ќе имаме да видиме нешто ново, современо, тоа е светско. Ги покануваме сите љубители на карнавалскиот туризам. Во текот на денешниот ден веќе пристигнаа гости од другите земји. Очекуваме и утре, во текот на утрешниот ден и недела, да имаме гости од повеќе балкански земји. Прилеп е горд на овој карнавал. Секоја година има нови маски, креативни маски, маски кои во алегорична смисла на зборот покажуваа некои работи кои сакаат да ги покажат. И новина е што ние на овој меѓународен карнавал не дозволуваме изживување со животни, презентирање и дефилирање со истите. На овој карнавал нема да спомнам на кој и како, кај нас ќе биде исклучен и сите тие кои ќе дојдат со таа намера ќе бидат исклучени од дефилето.